Она што ќе значи ревизија, ревизијата нема да биде ревизија на факти, туку ќе биде ревизија на невистинити факти. Значи, некои работи што се случувале ниту јас, ниту било кој, не може да ги бришат во историјата. Но говор дискриминаторски, говор на омраза, говор на предрасуди, говор на стереотипи, секако може да биде отстранет и треба да биде отстранет од учебниците. И како еден од примерите дека имаме заложба да не ги учиме нашите деца на стереотипи, е тоа што јас со еден од првите чекори во моето министерство, кога влегов, беше да бидат исклучени од употреба два учебника заради тоа што содржаа предрасуди. Така што тоа е процес со цел да овозможиме на учениците да стекнуваат знаења кои што се современи знаења и знаења кои што се компатибилни со она што треба тие да го научат и со наставните планови.